Околу 140 граѓани дневно се вакцинираат против сезонски грип на двата пункта во Центарот за јавно здравје, информираат надлежните од јавната здравствена установа. Пунктовите работат од 8 до 14 часот. Освен бесплатната вакцинација за одредена категорија на граѓани, останатите заинтересирани кумановци може да се вакцинираат и со комерцијални вакцини за кои нема потреба од претходно закажување. Вакцината годинава се наплаќа 800 денари. Веќе и за наредната недела термините се закажани и очекуваме во текот на наредните денови постепено како луѓето закажуваат, така, значи, и да ние си ја вршиме, нели, вакцинацијата. Вакцинацијата, односно бесплатната вакцинација, која се закажува преку термини, е за категориите кои што се опфатени: лица над 65 години, лица со хронични заболувања, лица со нарушен имунитет, за деца, за бремени жени, така да оние лица кои што не ги исполнуваат, односно што не можат да го закажат, нели, вакцинацијата преку мој термин, можат комерцијално, односно преку Центарот за јавно здравје набави вакцини, така да можат да примат вакцина во нашиот центар. Ние оваа година набавивме 400 дози на вакцина, така да тие би биле доволно за оние категории кои што не можат, нели, да ги исполнат овие критериуми. По мој термин, сега Центарот за јавно здравје доби, значи, 1500 вакцини. Тоа е доколку понатаму, значи, има интерес, ќе се добијат и дополнителни количини на вакцини. Тоа зависи сѐ од интерес на граѓаните, како ги закажуваат термините во мој термин. Вакцината не може 100-процентно да го заштити човекот од сезонски грип, но во најголем процент вакцинираното лице и да заболи сѐ поминува со лесна клиничка слика на ниво на обична настинка, велат епидемиолозите. Значи, од свое лично искуство, како и од искуството на оние лица што секоја година си примаат, вакцината штити. Не зборуваме дека е 100%, значи, заштита од вакцината, меѓутоа во одреден процент, во најголем процент и да се заболи, тоа се многу лесни клинички слики што поминуваат со обична настинка, меѓутоа немаме тешки компликации како што и грипот знаеме дека може да даде, особено на долните дишни патишта. А инаку од она што за нас е многу значајно е дека минатата година, користејќи ги сите оние превентивни мерки, значи немавме појава на грип, случаи толку на грип, што очекуваме и оваа година така да биде, меѓутоа и понатаму користејќи ги сите превентивни мерки. Од сега за сега, сѐ уште немаме пријава на случај на сезонски грип, така да очекуваме во текот на овие наредни две-три недели, значи, луѓето да се заштитат со вакцина и да може навремено, нели, бидејќи имунитетот, односно, сепак организмот треба две-три недели за да стекне имунитет. Оние кои што сакаат да се вакцинираат и со вакцина против сезонски грип и против ковид-19 може да се вакцинираат непречено според препораките на Светската здравствена заштита.